Лицата со попреченост да се стават во приоритетните групи за вакцинација против COVID-19 апелираат од Канцеларијата на Народниот правобранител. Оттаму велат дека направиле анализа на Националниот план за вакцинација и никаде не ги сретнале лицата со попреченост како и оние што се грижат за нив, без разлика дали се членови на нивните семејства или лични асистенти. Со ова барање се обратиле и до премиерот и до министерот за здравство. Меѓу другото, една од нашите препораки во нашето обраќање е дека не по секоја цена треба да се води сметка и за почитување на правото на автономија, правото на избор, а од друга страна тоа налага пак соодветно информирање на овие лица за процесот на вакцинација, за можностите за пријавување на вакцинација, а тоа пак од друга страна повлекува по себе обврска на државата да обезбеди пристапни формати и за информирање, меѓутоа и пристапни можности во апликациите за преку Министерството за здравство за пријавување за вакцинирани. Во меѓувреме, во внатрешноста, вакцинацијата на возрастните граѓани се одвива без проблеми. Досега во Струмица се вакцинирани 330 лица. Струмичани велат дека едва и чекаат да има вакцини за сите. Сметаат дека само така ќе се заштитат. Па да, секо. Секо само треба да има ред. Секо само не знаме како ќе биде редов, како шо, дали ќе... Оти ние сме 6-7 години веќе. Ако навикнат, нели, ако треба, ќе се вакцинираме. Да. Би се вакцинирала, само чекаме вакцини и по возраста да дојдеме на ред. Над 70 години сум. Сега над 77 се вакцинират. Обавезно ќе се вакцинираме. По секое време, да. Да. Било која вакцина, само да биде... Како да ви кажам, safety, популарно да биде, времето да биде, сигурно да се пазаме. Во Струмица пристигнаа 600 вакцини AstraZeneca за вакцинирање на возрастни над 77 години.